Мнозинството во Беровскиот совет го донесе буџетот на Берово за 2018-та. Тој тежи 259 милиони денари и е за 20 милиони денари помал од ланскиот. Советниците од опозицијата гласаа воздржано, за нив буџетот е лошо проектиран. Најголемите забелешки на советничката група на ВМРО беше дека буџетот се преоптоварува со некои непродуктивни трошкови, значи зголемени средства, големи средства за нови вработувања, за привремени вработувања. Исто така имаме намалени средства за културна промоција на општина Берово, намалени средства за спорт и рекреација. За мнозинството буџетот е реален, бидејќи Берово живее со блокирана сметка и влечи долгови наследени од претходниот градоначалник. Мислам дека градоначалникот дал реална проекција, не измислена, која нема да биде и реализирана. Таа е реална проекција на буџетот, односно на приходите, па така се водат и расходите од буџетот. Општината која е под блокада од претходниот градоначалник за обврски кои не се измирени, не може да биде многу продуктивна, затоа што обврските кои ги има оставено претходниот градоначалник мора да се сервисираат и во оваа година. Градоначалникот Пекевски потенцираше дека предвидените приходи во висина од 259 милиони денари се во баланс со расходите. Буџетот на општината за 2018 година ќе соодветствува на потребите на граѓаните за соодветната буџетска година. Согласно законот и потребите, доколку има измена, ќе се предложи или измена на буџетот, за да може до крајот на годината, значи, да овозможиме покривање сите неопходни претходно создадени обврски. Даночните приходи се планирани во износ од 31 милион денари, капиталните од 6 милиони и 155 илјади денари, додека расходите за плати и надоместоци се планирани во износ од 123 милиони денари, а капиталните расходи 63 милиони денари.